Еден од благодетите што ги има општина Битола е токму Националниот парк Пелистер. Претставува сериозен потенцијал за развојот на туризмот во општина Битола и тоа сум го говорела од самиот почеток. Токму заради тоа се имплементира и овој проект во кој што општина Битола учествуваше и со финансиски средства директно од буџетот на општина Битола со повеќе од 15 милиони денари. Дополнително на тоа дојдоа средствата од Министерството за животна средина, кои што локалните самоуправи ги добиваат согласно законските одредби. Меѓутоа и помошта од UNDP со над 9 милиони денари во изградба на оваа прочистителна станица. Колекторскиот систем заедно со испустот е некаде околу 2029 метри, кој што ќе овозможи да водите кои што досега не биле третирани, отпадните води во потпелистерието, бидат опфатени онака како што доликува и како што налагаат светските стандарди, што покажува дека навистина вршиме сериозен пристап кон понатамошниот развој на потпелистерието за туризам. Затоа ме радува што денес практично се наоѓаме во една ваква фаза на имплементација на овој проект, кој што некаде во пролетниот период треба да биде завршен.